На едно домаќинство во Македонија во кое живеат лица со попреченост му се потребни најмалку 100.000 денари месечно за да ги покрие основните животни потреби, што е за 1,6 пати повеќе од стандардната синдикална кошничка. Ова го покажува првиот извештај од ваков вид, минимална кошничка за живот за заедницата на лица со попреченост, објавен од коалицијата Менуваме. Анализата открива огромен економски јаз со кој се соочуваат овие семејства, а кој останува невидлив до официјалните пресметки. Затоа што недозволиво е во 21. век ние, кои што сме на бројка од 96.000 лица со попреченост, да не зборуваме за нашата минимална кошничка. И во таа кошничка ние сега да зборуваме за колички, за да зборуваме за некои уреди кои што ни се потребни на слепите лица да ни го лесни животот, да зборуваме за ред други работи кои што никој тие не ги пресметал. И затоа ние имаме моментално девастиран социјален систем. Но ние тоа не сакаме да го критикуваме, туку сакаме со овој извештај да го подобриме.